Прволигашот Силекс од кратко го промовираше првото засилување за новата надпреварувачка сезона, откако го представи Дарко Додев за нов играч. 26-годишниот Додев се враќа во кратко, откако во минатото, односно во сезона 2018-2019 беше играч на Силекс. Во својата кариера Додев настапуваше за Металург, Тиквеш, Штипска Брегалница, Шкупи, а на меѓународен план настапуваше за Влазниот Албанија. Додев во тимот на Александар Васовски доаѓа од родовите на Шкупи, каде настапуваше во пролетниот дел. Додека пак во зимскиот период на рок се врати од Албанија. Силекс сезоната во македонската елита ја заврши на петото место со освоени 43 бодови на своето конто и скоро 10 победи, 13 ремија и 10 порази.